Кажавме предходниот пат дека од 13-тиот па се до 14-тиот стих е една голема мисла, грандиозна мисла, каде Павле го прославува Бог, го издигнува Него за сите благослови што тој ни ги дал во Христос. И навистина, многу сме благословени како верници, многу Христос ни дал. И сега, од 15-тиот стих, па се до крајот на главата, тоа 23-тиот стих, Павле од славење на Бог, о издигнување на Светото Тројство, ќе се сврти кон молитва. Фокусот ќе го сврти кон молитва. И навистина овие славни вистини, овие масивни богатства кои ги имаме како верници во Христос, мора да бидат потопени во молитва. Мора да бидат потопени во молитва. Како една риба што не може да живее надвор од водата, така и христијанинот не може да живее без молитва. Молитвата е суштинска. И затоа е потребна молитва за овие неверојатни благослови што Бог ни ги дал во Христос, овие длабоки теологии, овие раскошни убавини да се видат. Да се видат подлабоко, посуштински, експериментално да не допрат нас како верници. Да се види нивната масивност и слава. И откако Павле ќе му заблагодари на Бог за верниците во Ефес, во 15-тиот, во 16-тиот стих поточно, ќе даде причината за тоа зашто му заблагодарува во 16-тиот стих и потоа ќе се нурне во молитва. И првата молитва во писмото се наоѓа во оваа глава, од 17-тиот до 19-тиот стих. Понатака во 20-тиот стих до 23-тиот ќе даде дополнително објаснување, што значи зашто се моли Павле. Може да го земеме тој цел пасос од 17-тиот па се до крај како една молитва. Втората молитва во писмото е во 3-та глава и е од 14-тиот до 21-тиот стих. Нашиот фокус денес ќе биде 15-тиот и 16-тиот стих. И ќе видиме причината зашто Павле му благодари на Бог за овие верници. Да почнеме со 15-тиот стих. Првиот збор е затоа, или заради, или поради ова. Поради кое? Поради или врз основа или во поглед на две работи. Едната работа е работите што ги кажа Павле, е масивни и гигантски благослови што Бог ни ги дал. Во поглед на тие благослови, во поглед на тие масивни богатства и во тоа што Павле ќе се моли, исто така, значи има две насоки овде, тоа што го кажал и тоа што следи. Павле вика јас, не е множина, не вика ние, вие, туку јас. Јас самиот, слушајќи за вас, слушам за вас, за вашиот христијански живот и се молам. Сега Павле се смета дека го пишува ова писмо до Ефесјаните, кога е во затвор во Рим, во неговото прво затварање под императорот Неро, кое се смета дека се случува негде меѓу 60-та и 62 година. Се Павле е во затвор во Рим и слуша сведоци, добива писма за црквата во Ефес, слуша за христијаните, за нивната духовна состојба. И Павле поминал значително време во Ефес. Оваа црква е посебна кај него. Значително време поминал во неговото трето мисионерско патување, кое се случува во 50-тите години. И според дела 19 глава поминува минимум 2 години и 3 месеци во Ефес, во овој град. Ова е најдолгиот регистриран престој на Павле во било која локација на неговите 3 мисионерски патувања. И ова му овозможило на него да воспостави силна христијанска заедница тамо, во градот, и таа заедница потоа да има влијание во
регионот. Ефес бил еден од најважните градови во Римската империја. Сегашно време е урнатини, но тогаш бил многу важен. Бил главен град на римската провинција во Азија и бил сместен на стратешка позиција на раскрсница меѓу главните трговски патишта кои ги спојувале истокот и западот во империјата. Имало исто така големо пристаниште во градот и било едно од најпрометните во Медитеранот тој период. И ова пристаниште олеснувало трговија и размена на информации. Исто така градот бил културолошки верски центар. У градот се наоѓала храмот на Артемида, кој се смета дека е едно од 7 антички чуда во тој период. И овој храм, местото на самиот град, пристаништето, привлекувал многу туристи, патници, трговци од секаде. Значи, бил посебно место каде да се засади црква и таа црква да влијае во Азија. И додека Павле бил во затвор во Рим, најверојатно Тимотеј е пастор во црквата во Ефес тогаш. И после разрушувањето на Ерусалим во 70-та година и апостол Јован исто така оди во Ефес. И сега гледаме дека кога апостол Павле оди по своите мисионерски патувања, не само што оди во стратешки позиции, значи оди во главните градови и таму се обидува да сади цркви, туку не само што оди да евангелизира, да формира заедница, туку гледаме од неговите мисионерски патувања дека тој се обидува цело време да е во контакт со овие цркви. Да ги посети или да напише писмо или да слушне за нив како нивни духовен татко. И тоа гледаме дека Павле навистина се грижи за овие верници. Не формира црква, става старешини и си оди, чао, пријатно, него се обидува цело време да е во контакт со нив, се обидува да им помогне, да ги утеши, да ги охрабри, да ги поучи, да ги коригира, како навистина нивен татко од духовна смисла. Се грижи за нивната духовна состојба и нивниот раст во Христос. Има голема грижа, тие се негови духовни деца. И тоа го гледаме исто така и од други стихови, грижата и љубовта на Павле. Например, во прва глава Солуњаните, првото писмо до Солуњаните, 2 глава, 19 и 20 стих, Павле вика: зашто кој е нашата надеж или радост или венец за пофалба? Не сте ли вие пред нашиот Господ Исус при неговото доаѓање? Да, вие сте нашата слава и нашата радост. Павле вика: вие верниците сте мојата радост, сте мојот венец, сте мојата слава. Јас живеам за вас. Живеам за вас. Во Филипаните 4:1 вика: браќа мои возлюбени и сакани, радост моја и венец. Понатаму во Солуњаните гледаме дека го отвора своето срце Павле и вика во 2 глава од првото писмо, 7 и 8 стих, вика: бевме благи со вас како мајка доилка, која топло ги негува своите деца, полни со љубов кон вас сакавме да ви го предадеме не само Божјото Евангелие, туку и своите души, зашто ни станавте мили. Павле вика: толку многу се грижам за вас, толку многу ве сакам, толку многу е моето срце полно со љубов кон вас, што сум спремен да дадам се. Што сум спремен да поминам низ било која тешкотија, да се поминам низ било кој оган, да се фрлам уз било која провалија, да дадам се. Да влезам у било кој пекол или јадници од пеколи за вас. Да се дадам сами од себе, само вие да дојдете до Христос. Само вие да се спасите,
само вие да растете, само вие да го познаете Христос. Апостол Павле живеел да сведочи и да прави ученици. Тоа било неговата мисија. За тоа живеел. Ништо друго не го обседнувало, ништо друго немал пасија, немал движечки мотор, ништо друго, освен тоа. Затоа живеел. Џон Весли вика, нема ништо друго што да правиш, освен да спасуваш души. Затоа троши се и потроши се за оваа работа. И навистина ние како верници сме оставени на земјата за таа функција, за таа работа. Затоа сме оставени. Сме оставени да евангелизираме, да правиме ученици, да помагаме нивниот раст, да оди нагорна линија и да се множат црквите, да се множи Царството Божјо, да се издигнува Христос. И тоа го правиме од љубов, бидејќи ги љубиме луѓето. Затоа го правиме. И да се љуби некој, значи да го бараш најдоброто за него. Тоа значи да го бараш најдоброто. И најдоброто за луѓето е да им се даде најдоброто. А најдоброто за луѓето, што е најдоброто? Евангелието. Е Христос. Најдоброто за луѓето е Христос. Тие да го познаат Него како Спасител и Господар. И сите овие подвици, сите овие тенденции, сите овие нагони, желби, страсти, планови во христијанинот, се мотивирани од Христос и Неговата љубов. Христос ни покажа толку голема љубов, толку славна, раскошна љубов, која не може да се најде никаде во овој свет. Тоа е мотивира нас. Тоа исто така го мотивирал и апостол Павле. Пишувајќи за љубовта на Христос, Октавиус Уинслоу кажува, отворен цитат, не постои околност од историјата на нашиот Господ што не е форма или манифестација на љубов. Неговата инкарнација е љубов која се понижува, неговото сожалување е љубов која плаче, неговото сочувство е љубов која поддржува. Неговата благодат е љубов која действува, неговото учење е гласот на љубовта, неговата тишина е упокојување на љубовта, неговото трпение е воздржаност на љубовта, неговата послушност е трудот на љубовта, неговото страдање е маката на љубовта, крстот е олтарот на љубовта, неговата смрт е паленица на љубовта, неговото воскресение е триумф на љубовта, неговото вознесение на небото е устоличување на љубовта, неговото посредување во небото е молитва на љубовта. Таков е длабокиот, огромниот, безграничниот океан на Христовата љубов. Затворен цитат. Љубовта на Христос е толку масивна, толку силна, толку мокна, што действува во христијаните, тие исто така од љубов да живеат за Него, да прават исто така ученици, да сведочат за Него. Од љубов да действуваат, од љубов кон луѓето да прават се. Еднаш Џон Пајпер го прашал својот татко, татко што би рекол, вика, со еден збор е клучот на целиот живот да си среќен. Неговиот татко не се двоумел и рекол да му кажеш некому за Христос. Среќата на човекот и среќата во животот е да дадеш среќа на друг. Радоста во животот е да дадеш радост на друг. Задоволството во животот е да дадеш задоволство на друг. Не да го приграбиш за себе, себично, туку да го дадеш. Да се дадеш ултимативно себе си за другите. Од љубов да се дадеш за другите. И од оваа голема грижа и љубов кон христијаните,
Овој фокус кон Христос, да се даде се и себе си да се даде, да се исцеди, да се истолчи за верниците, е тоа што го движи Павле. И Павле сака да знае нивната состојба. Вика, слушам за вашата состојба, сум заинтересиран, сакам да ја дознам каква е вашата духовна состојба. А е заинтересиран зашто ги љуби. Зашто длабоко ги љуби. Понатаму Павле вика, слушам за вашата вера и вашата љубов и благодарам во молитва. Вашата вера и вашата љубов се потврда дека вашиот христијански живот, дека вашата духовна состојба е добра. Верата и љубовта се сумацијата на христијанскиот живот. Тие се двете основи, двата фундаменти, двете суштини без кои нема христијански живот. Верата е таа која оди прва, а потоа по неа ја следи љубовта, а не обратно. Верата секогаш оди прва, а по неа секогаш оди љубовта. Ако верата оди и по неа не ја следи љубовта, тогаш таа вера е мртва. Ако пак љубовта оди сама и не ја следи верата, тогаш таа љубов е вештачка и невистинска. Вистинската вера секогаш оди прва, а по неа секогаш следи љубов. И сега ќе разговараме за верата и за љубовта како две суштински вистини, два темела на христијанскиот живот. И овие работи ни се познати, но вреди уште еднаш да се повторат, зашто се суштински. Стихот вели, Павле вели, откако чув за вашата вера во Господ Исус. Првата работа што треба секој да се праша што е вера, што слуша Павле. Верата е инструментот, е алатката, може да кажеме каналот или мостот кој не носи и не спојува до Христос. Верата е невидлива по природа и не носи до невидливиот. Верата се очите кои го гледаат Христос. Верата се ушите кои го слушаат неговиот глас. Верата се рацете кои го зграпчуваат него, го фаќаат него и никогаш не го пуштаат. Верата се нозете кои одат и трчаат и го следат него. Верата е срцето кое поверува, го зграпчува, се предава и се дава само на него. Верата е устата кое го јаде и го пие Христос. Вистинската вера е покајувачка по природа. Е покајувачка. Тоа значи се тргнува од гревот. Тоа значи дека жали, тажи, се јадосува и плаче за гревот. Го мрази гревот. Гревот е одвратен. Е неподнослив. Е гнасен, е одбивен. И се прилепува и го гледа праведното, светото и чистото како најубаво. Како најправилно. Како највредно. Не може некој да каже дека вистински верува, а да ужива во гревот. Да живее во гревот. Гревот да му е животен стил, да му е пракса, да му е сласт, да му е најубавото чоколадо кој тој го смука. Не може некој да каже дека е верник, во исто време да се пиенчи, да пцуе, да е неморален, да краде, да лаже и да нема никаков проблем со тоа. Тоа да му е нормално. Не може. Да не се покае,
да не се тргне од гревот. Чарлс Спърджен пишал, отворен цитат: "Дали некогаш сте се обиделе да повлечете кофа од бунар? Знаете дека кога е полна со вода, може лесно да ја повлечете се додека корпата остане во водата. Но кога ќе се издигне над водата, знаете колку е тешка. Така и со тебе, додека си во грев, не чувствуваш дека е товар. Се чини дека не е зло. Но ако Господ еднаш те извлече од гревот, ќе сватиш дека е неподносливо, грозоморно зло." Затворен цитат. Верата го гледа гревот како ужас, како нешто грозоморно, како нешто гадно и го мрази. А светоста, праведноста, чистотата ја гледа како најубаво, најславно, најраскошно нешто. Томас Вотсон, пюританецот, пишал: "Смртта ни го одзема животот, но гревот ни го одзема нашиот Бог. Така гледаме дека гревот е полош од смртта." Затворен цитат. Вистинската вера е покајувачка по природа и објавува војна, објавува антагонизам, објавува непријателство кон гревот и го гледа гревот полош од смртта и вика: "Преби умрел, него да направам грев." И Павле му благодари на Бог зашто овие верници имаат покајувачка вистинска вера. Зошто му благодари на Бог? Зашто верата доаѓа од него. Вистинската вера доаѓа од него. Тој им дал покајувачка вера. Верата е поклон од него. И затоа Павле му благодари на Бог. Не е нешто генерирано, создадено, произведено од нив. Инаку ќе им благодареше нив. "Еј, супер, браво вие што верувате." Не, му благодари на Бог. Верата е дадена преку чистата благодат и милост на Бог. И покајувачката вера е секогаш сама. Е секогаш сама, нема ништо друго со неа. Нема добри дела, нема религиозни обреди, нема морал. Таа е раскошна и славна сама. И ако нешто се додаде плюс на верата, некое дело, некоја моралност, некоја религиозна гимнастика, целата се руши, се распаѓа и станува отровна. Само вера спасува. Римокатоличката црква мисли спротивно и во катекизмот на католичката црква, кој е нивни основен документ за нивните верувања, во третиот дел, секција 2, параграф 2068 го пишува следното. Отворен цитат: "Советот во Трент", тоа е римокатолички собир кој се случува во 16 век, пишува дека учи дека 10 заповеди се задолжителни за христијаните и дека оправдуваниот човек се уште е обрзан да ги држи. Вториот Ватикански собир потврдува, тоа е собир во 20 век на римокатоличката црква, потврдува епископите, наследниците на апостолите, ја примаат од Господа мисијата на поучување на сите народи и на проповедање на Евангелието на секое создадение. Така што сите луѓе можат да постигнат спасение, и слушате го, преку вера, крштевање и почитување на заповедите. Ова е во нивната катекиза. Значи, спасението според нив не е само преку вера, туку ти треба крштевање и ти треба покорност на заповедите. Грчката православна црква во Америка го кажува истото и вика, отворен цитат: "Православните христијани во текот на својот живот добиваат спасение и обновување преку вера, дела и црковните сакраменти."
Понатаму ги опишуваат сакраментите и викаат сакраментите во православната црква официјално се нарекуваат свети тајни. Вообичаено се 7 на број. Тие се крштевање, покрстување или потврда, света евкаристија или причест, чин на кајање, брак, свет обред на свештеништво и помазание на болните. Значи, според нив, ако отидеме и прашаме што треба ја да направам да се спасам, ќе ти излистаат тие работи. Тега ти треба вера, ти треба дела, ти треба крштевање, ти треба причест и така натака. Македонската православна црква по Вардарска епархија издадена во статија, издадена од 2008 година, го кажува истото и вика спасението не е само преку вера, туку е вера и дела. И кажува дека верувањето на човекот, ако е само преку вера, дека тоа е секташко и лажно. Верување кое има само вера, тие викаат, е секташко и лажно и треба да се отфрли, го кажува МПЦ. И сега ние што сакаме да дознаеме што вели Библијата, зашто Библијата е нашиот врховен авторитет, не е црквата, не е било која црква, туку е само Библијата. Таа е Божиот збор. И накратко, например, гледаме во контекст на спасение, во Римјаните 11 глава 6 стих, Павле вика, ако спасението е по благодат, тогаш не е по дела. Инаку благодата не би била благодат. Че вика, ако благодата, од која не излегува спасението, од која излегува верата, е по дела, тогаш не е благодат. Гледаме дека верата и делата и благодата од која излегува верата се спротивни. Има антагонизам меѓу двете и меѓусебно се исклучуваат. Ако имаме вера, нема дела. Ако имаме дела, нема вера. Меѓусебно се исклучуваат во спасението. Имаме спротивност, имаме антагонизам. И кога ќе се смешаат двете, се создава конфузија. У Римјаните 3 глава 28 стих Павле вика, заклучуваме дека човекот се оправдува преку вера без делата на законот. Без дела се оправдува. Во дела 16, 25 до 31, кога Павле и Сила се во затвор во градот Филипи, Лука пишува и вика, околу полноќ Павле и Сила се молеа и со песна го славеа Бог. Затворениците ги слушаа и одеднаш стана силен потрес и се потресоа основите на темницата или на затворот. Во истиот миг се отворија сите врати и на сите им паднаа оковите, а чуварот на затворот се разбуди и кога виде дека отворени се вратите на затворот, го извади мечот и сакаше да се убие, мислејќи дека затворениците избегале. Но Павле викна со силен глас, велејќи, не си го прави на себе си ова, зашто сите сме тука. И тој повара светлина, истрча внатре и треперејки падна пред Павле и Сила. И рече, Господини, што треба да направам да се спасам? Тие рекоа, верувај во Господ Исус и ќе се спасиш ти и твојот дом. Што треба да направам? Верувај во Господ Исус. Само верувај. Јован 5.24, Господ Исус вика, вистина, вистина ви велам, кој го слуша моето слово и верува во оној кој ме прати, има, сегашно време, има вечен живот и не доаѓа на суд. Добро ни се познати Ефесјаните 2, 8 и 9, го кажуваат истото, има многу други пасоси. Гледаме дека покајувачката вера, библиски аспект, е секогаш сама. Нема дела, нема усилби, нема религиозни гимнастики. Спасувачката дела секогаш, спасувачката вера секогаш е сама.
Сме спасени само преку вера. Само преку вера сме оправдани, само преку вера сме прифатени од Бог. И како што кажав, ако се додадат дела, причест, крштевање, што и друго, 10 заповеди, што друго да се додаде, таа вера се руши, станува мртва и отровна. И таквата вера нема никој да спаси. Таквата вера нема никој да спаси. Нема никој да го спои со Христос. И плюс, згоре на тоа, ние немаме никакви добри дела. Кои добри дела имаме да му ги понудиме на Бог и да кажеме, еве добро дело, кое е кристално чисто, свето, совршено, без трага на грев. Немаме. Немаме. Сите наши дела се измачкани, се инфицирани, се отруени од гревот. Сите наведом добри дела се отруени од себичност, од завист, нарцисоидност, горделивост, лоши мисли. Немаме добро дело. Немаме што да додадеме. Бог бара совршено, кристално чисти, свети, безпрекорни дела. Немаме. Немаме совршена праведност, која нужно ни треба да одиме во рајот. Понатаму стихот вели, Павле вика, откако чув за вашата вера во Господ Исус. Вистинската вера, кога е спасителна, не носи до Христос. Објектот на верата е личноста на Господ Исус. Верата која е спасителна, кажавме, е покајувачка, кажавме дека е сама, не е мешавина од дела. И сега, дека става целата своја тежина само на Христос. Само на Христос. Го гледа само Христос за спасение и никој друг. Таа целосно се предава, се доверува, се осврнува, се дава само на Христос. На никој друг, на ништо друго. Не е вера во себе, во своите капацитети, во своите способности, не е вера во својата силна моќ или што и да е, во своите доблести и достигнувања и морал. Не, туку е вера само во Христос. Само во Христос, не во себе. Не е вера во вера, дали мојата вера е голема или мала. Верата е вредна бидејќи го има највредниот за својот објект. Верата е највредна бидејќи го гледа Христос како своето највредно, најголемо богатство. Вистинската вера е само во Христос и не во никој друг. Не Марија, не Свети Петка, не Свети Никола, не Свети Јован, не тамо некој ангел, само во Христос. Не некој поп, монах, свештеник, пастор, некоја црква, некој духовно лице, само Христос. Верата мора да терминира само во Христос. Во статија, издадена од Македонската православна црква по Вардарска епархија оваа година, по име икона на Мајката Божја, наречена скоро послушничка, извадоци од молитви упатени до Марија, во статијата гласат вака, отворен цитат. Преблагословена владичице, Богородице, ти си море од божествени дарови и непресушна река од чуда, која излева благост врз сите кои со вера прибегуваат кон тебе. Пред твојот чудотворен лик на колена паѓаме и те молиме. О пресвета Дево, мајко на Севишниот Бог, скоро послушна застапница за сите кои со вера кон тебе прибегуваат. Погледни од височините на твоето небосно величие кон мене,
непотребниот кон паѓам пред Твојата икона. О, преблагословена Богородице, Ти си благословила во образот свој да се нарекуваш скоро послушничка, заповедувајќи им на сите кои прибегуваат со вера кон Тебе. Затоа не ме презирај мене и не дозволувај да загинам во бездната на моите гревови. После Бога, во Тебе е сета моја надеж за спасение и Твојот покрив и застапништво се доверувам себе си во веки. Амин. Затворен цитат. Значи, гледаме очигледно преку овие молитви каде оваа црква си ја става својата надеж и својата вера. И каде ги учи луѓето да си ја ставаат својата вера. Очигледно гледаме дека верата не е само во Христос, туку е вера плюс некој друг. Е вера плюс Марија. Вера во Христос плюс Марија. Надежта е ставена во Марија плюс Христос. Не само Христос. Во Евреите 7:25 авторот вика следното за Христос. Вика зашто тој, Христос, може совршено или целосно да ги спаси оние што преку него доаѓаат кон Бог, бидејќи е секогаш жив да се застапува за нив. Тој што може комплетно и целосно да го спаси човекот е Христос и никој друг. Зошто? Зошто живее вечно да ги спаси. Да Христос не му требаат други застапници, не му требаат други луѓе, други светци. Он комплетно, совршено може да ги спаси сите. Не му треба на него друг застапник. Не му треба на него некој дојде и да се моли нешто да направи во рајот. Тој е спасителот, тој е застапникот, само тој. И сега зар ние ќе одиме и ќе ја ставиме нашата вера во жена која е мртва и која не може да те слушне и нема контакт со овој живот? Не, нема да ја ставиме. Нема да ја ставиме нашата вера во обична жена. Ќе ја ставиме нашата вера само во Христос. Тој е вредниот, тој умре и воскресна и мојата вера ќе терминира само во него. Не Христос плюс некој друг, не Христос плюс Марија, не Христос плюс некој така наречен светец, само Христос. Зашто ако доведеш некој друг плюс, Христос ќе си оди. Ќе го изгубиш Христос. Христос нема да те спаси. Христос ќе ти рече, ја стави твојата вера у Марија, ја стави твојата вера у Свети Петка, ја стави твојата вера у Свети Никола. Еве, они нека те спасат на судниот ден. Ја нема те спасат. Потоа стихот вели, Павле вика, ја чув вашата вера во Господ Исус. И гледаме како го идентификува Исус. Го идентификува Исус како Господ. И вистинската вера терминира во Христос како Господ, како Господар. Божиот Син е Господар, тој владее, тој апсолутно доминира. Гледаме, например, во Ефесијаните 1, 20 и 20 од првиот стих, пишува Бог Таткото за Христос. Вика, тој го воскресна, го постави одасно во небесните места, далеку над секој началство и власт, сила, господство и над секој име, кое се спомнува не само во овој свет, туку во идниот. Христос има име над секој име. Власт над секоја власт. И тој е Господарот. Тоа име е издигнато вечно во овој свет и во следниот. Исус е Господарот, Исус е Царот, Исус е Кралот, Исус е Суверениот, Исус е Диктаторот. И кога ќе дојде тој у твојот живот, ќе биде исто Господар, Цар, Крал и Диктатор.
Тој што ќе каже, тоа ќе биде. Тој ќе биде владетелот. И вистинската вера понизно се покорува на Христос како врвниот владетел. И тоа сака да го направи. Радосно, да, ќе се покорам ја на Христос како мојот врвен владетел. Тоа ќе биде радост за мене, тој да е мојот диктатор, тој да е мојот господар. Нема да е тежина, тоа ќе биде радост, мојот спасител кој умре и крвареше за мене. Да биде мојот спасител, да биде мојот господар. Значи, вистинската вера се покорува на Христос како владетел. И човекот кој доаѓа до Христос и со покајувачка вера го прифаќа Христос, кажува дека веќе нема да живеам ја како што сакам. Христос ќе биде мојот господар и што ќе каже тој, тоа ќе биде. А Господ Исус кажува во Библијата што ќе биде. И ние следиме Библијата. Доколку човекот вика дека верува, Христос не е негов господар, тој не верува вистински. Неговата вера е лажна и мртва. Вистинската вера секогаш носи љубов кон Христос. Џон Пајпер кажува, спасоносната вера е од таква природа, што го ослободува човекот од себичност, алчност и лакомост. Вистинската вера секогаш носи љубов. Вистинската вера секогаш носи добри дела. Ја покажува својата живост, својата реалност, својот доказ дека е реална преку дела, преку следење на Христос. Сега понатаму ќе збориме за љубовта. Павле вика, зашто јас од кога ја чув вашата вера во Господ Исус и вашата љубов кон сите свети. Значи, Павле исто така му благодари на Бог за нивната љубов, која е исто така поклон, е исто така подарок, е исто така богатство кој Бог го дава. Бог е генераторот на вистинската љубов. Светиот Дух е создател на вистинската љубов. Љубовта е еден од плодот на Светиот Дух. Љубовта ја создава Бог. И вистинската вера, покајувачката вера, верата која е сама, без дела и верата која става својата тежина само на Христос и го прифаќа Христос како Господар, резултира во љубов. Се потврдува во љубов. Ја докажува својата динамичност и живост преку љубов. Љубовта е доказот. Оваа врска меѓу вера и љубов ја гледаме во други посланија. Например, ја гледаме во Коринтијаните 1, Колосјаните 1, од 3 до 4 стих. Павле вика, благодариме на Бог и таткото на нашиот Господ Исус, молејќи се секогаш за вас, зашто ја чувме вашата вера во Христос и за љубовта која имате кон сите свети. Истата врска ја гледаме и Филипон 4 и 5 и Јован, 1 Јован 3, 23. Човекот по природа се сака себе си, а ги мрази другите. Таква е неговата декадентна природа. Во човечкото срце има омраза, има непријателство, има фрустрација, има антагонизам и презир кон другиот. Човечкото срце е затвор на омраза и бес. Во човечкото срце има страшна, неподнослива омраза. Авторот Хенри Бичел пишал, отворен цитат, не постои импулс во човековата душа толку упорен како омразата. Има омраза кон раса, кон група, кон општество, има исто така и лични омрази. И ако мислите на омразата беа гром и молња, ќе имаше бура на целата земја во текот на целата година.
Во Тит 3.3 Павле вика: зашто и ние бевме некогаш неразумни, непокорни, скитници, робови на разни страсти и задоволства, живејќи во зло и завист, мрзени и мрзејќи се еден со друг. Паднатиот човек има љубов кон себе си, врвна љубов, врвна сласт за себе си, а омраза кон другите. Антагонизам, презир. И дури тој човек да е религиозен, секогаш ќе се бара себе си во своите религиозни активности. Томас Брукс, пуританецот, пишал: јас единственото масло што ги тера тркалата на кочиите на лицемерите да се движат во сите религиозни активности. Затворен цитат. Јас е движечкиот мотор, е бензинот кој ги движи лицемерите во сите работи, дури и религиозните. И кога човекот доаѓа до Христос, Христос ја менува оваа омраза и ја свртува. И човекот од љубов кон себе си почнува да има само омраза, само гнаса, само одвратност кон себе си, а љубов кон другите. Се прави трансфер. Исус создава во човечкото срце само гнаса и само одвратност за гревот, а љубов и посветеност кон другите. Кога човекот го гледа гревот во себе, ги гледа длабочините или аспекти на длабочините на својата декадентност, на својата себичност, на својата распадливост, се само гнаси. Има само одвратност кон себе си. Како можам ја таков да бидам? Христос ја прави оваа промена и од омраза создава љубов. Сега прашањето е: што е љубов? Што е љубов? Слушаме многу за љубов. Што е љубов? Љубовта е несебично пожртвување, давање. Љубовта е одлука која човекот одлучува да се несебично жртвува за другиот. И љубовта го бара секогаш најдоброто за другиот. Љубовта е несебична жртва и давање. Не е некое привремено чувство, привлечност, емоција, иако вклучува емоции и други работи, но првенствено е одлука. Одлука која одлучува да се даде несебично. И во тоа давање нема страф, нема колебање, нема резервација, туку радост, среќа и задоволство, и храброст. Каква радост имаат тие кои вистински љубат? Каква радост, каква среќа им извира од душата на тие кои љубат вистински? Не чекаат храна од другите, туку постојано даваат. Постојано даваат, постојано се несебични. Љубовта е нешто силно, нешто масивно. Збориме за вистинската љубов. Таа не може да се најде во овој свет. Не може да се најде. Љубовта доаѓа од рајот. Вистинската љубов доаѓа од Бог. И на вистина тој ни покажа која е вистинската љубов. Господ Исус ни покажа што значи да се љуби вистински. 1 Јован 3:16 апостолот вика: по ова ја познавме љубовта, тој го положи својот живот за нас. По ова ја познавме љубовта, тој даде и умре. Јован 15, 13 и 14 Исус вика: никој нема поголема љубов од оваа да го положи собствениот живот за своите пријатели. И гледаме дека ефесијаните го покажувале ова. Покажувале љубов едни со други. Пожртвувано се давале едни на други. Пожртвувано давале од своето време, од своите ресурси, од својата сила, од своите пари, од своите средства, од својата енергија за другите. За другите браќа
и сестри, ја покажувале љубовта кон сите свети. Свети овде не значи некои издвоени, одредени светци од православната и католичката црква, туку светци се сите вистински верници. Сите на кои им е дадена светата праведност на Христос се светци. Сите христијани вистински се светци. И тие покажувале својата љубов, понатака гледаме у стихот, пишува кон сите светци. Кон сите. Некои оние кои се слични на нив, некои оние кои им се допаѓаат, некои оние кои може да извлечат корист, туку кон сите. Без дискриминација, без парцијалност, без прерасуди, без себичност, кон сите. Кон сите покажувале љубов. Прашањето е зошто луѓето општо и генерално не се заинтересирани за црква. Збориме за библиска црква. Зошто им е досадно во црква? Зошто тоа не ги интригира? Зошто се црквите празни? Зошто тие не се заинтересирани за другите христијани. Не се. А зошто не се заинтересирани? Зошто се себични. Зошто човекот е себецентричен. А тоа што ни кажува? Ни кажува дека нема љубов. Дека нема љубов. Љубовта е таа која ќе го заинтересира човекот за другиот. Љубовта е таа кога маките и проблемите и тежините на другиот ќе станат мои. Јас сега ќе одам ќе му помогнам. Кога проблемите и маките на мојот брат и сестра ќе станат мои, и мене ќе ми влијаат, и мене ќе ме болат, и мене ќе ме засегнат, тогаш ќе сакам да сум меѓу браќата и сестрите. Ќе сакам да дознаам кои се маките и проблеми. Ќе сакам да направам нешто за нив, да им помогнам. Ќе сакам да се дадам себе си несебично. А зошто луѓето не доаѓаат? Зошто немаат интерес за тоа? Зошто гледаат дека таму нема ништо што да земат. Таму нема ништо што да приграбат. Не е интересно. Не е интересно, зашто човекот е себичен до даска. Љубовта е таа која ќе го интригира човекот да се нурне во проблемите на браќата и сестрите, ќе се нурне да помогне. Не да бега од проблеми, туку да се нурне и да ги направи своји другите проблеми. Истата крв што тече во твојот брат и сестра во Христос, тече и во тебе. Истото месо што е на твоите коски е на него. Истиот дух што е во тебе е во него, е во неа. Сме врзани во Христос, сме едно во него. Мартин Лојд Џонс вика, јас ќе поменам вечност во рајот со овие христијани, со овие индивидуи, со овие луѓе, вечност ќе поминам. И ако поменеш вечност со овие луѓе, не можеш 2 сата на црква да дојдеш. Немаш интерес за нивните проблеми, за нивните тешкоти, толку си преокупиран со својот живот, со своите тегови, тонеш во својата себичност. Тоа не е љубов. Тоа не е љубов. Понатаму с 16 стих вика Павле, не прекратувам да благодарам за вас, спомнувајќи ме во своите молитви. Павле се молел за христијаните. Секој пат кога се молел, си спомнувал за нив. Се молел за нив. И тоа го гледаме и до други писма, Римјаните 1 го кажува тоа.
Например, вика, пред се благодарам на мојот Бог, пред Исус, за сите вас, за вашата вера која изобилува по целиот свет, на Бог кој му служам со својот дух, за објавувањето на Евангелието на Неговиот Син, ми е сведок дека постојано си спомнувам за вас секогаш во моите молитви. Гледаме и тоа во Колосјаните 1:9, че гледаме дека Павле искрено се грижал за овие христијани. Се грижал, длабоко го болело, длабоко го тагетирало тоа што се случувало со нив. Не бил апатичен, не бил ноншалантен, тој длабоко ги љубел. Длабоко ги љубел. И Павле му благодари на Бог за нивната вера и љубов како негови дарови. Сега ќе преминеме на примена. Како верник, каква е нашата љубов како кон другите браќа и сестри? Каква е нашата љубов? Со што е исполнето нашето срце? Дали е исполнето со љубов или е исполнето со горчина, со омраза, со себичност? Со што е исполнето твоето срце? Дали копнееш да се дадеш за Христос? Дали копнееш несебично, пожртвувано, да се предадеш за твоите браќа и сестри? Или не? Го бараш ли најдоброто за другите? Или го бараш најдоброто за себе си? Приспитај се, каква е твојата љубов? Која е температурата на нашата љубов како верници? Дали нашата љубов врие и чека и копне несебично да се даде, кога ќе види проблем да го реши, или ние сме ладни како мраз, незаинтересирани, апатични, бегаме од проблеми, бегаме од тешкотии, или може би нашата љубов е млака. Или е омраза, завист, горчина, себичност. 1 Јован 3:15 вика, кој го мрази братот својот човекубиец, и знаете дека ниеден човекубиец нема вечен живот. Јован 15:12 Господ Исус вика, ова е мојата заповед, да се љубите едни со други како што јас ве возљубив. И знаеме дека љубовта се манифестира во дела. Љубовта се манифестира во дела кон други христијани. Може цело време да збориме колку ги љубиме браќите и сестрите, колку сме духовни, колку читаме Библија, но ако немаме дела, немаме љубов. Ако немаме дела, ако немаме доказ за нашата љубов, немаме љубов. Едноставно е. Ако немаме дела, немаме љубов. Ако немаме љубов, немаме вера. Ако немаме вера, не сме верници. Едноставно е. Преиспитај се, кај си со твојата љубов кон другите браќа и сестри. Кај си? Каде стоиш? Исус вика у Јован 13:35, по ова ќе ве познаат дека сте мои ученици, ако имате љубов помеѓу себе. Дали може другите да не познаат дека сме Христови по нашата љубов кон нашите браќа и сестри? Дали може некој странец да дојде и да гледа нашиот живот и да каже, вау, овие навистина го следат Исус. Овие навистина се како Христос, кој умре за луѓето. Или ќе дојде некој странец и ќе избега. Ќе рече, бега од ове, каква љубов. Мислам дека Ганди кажа, проблемот на христијанството не е Христос, туку христијани. Така да овој стих добро не подсетува
кај треба да биде нашиот фокус и да се приспитаме дали е нашата љубов жешка за Исус или сме млаки или пат ладни. Да се помолиме. Господе, на вистина нашето срце копне да љуби посилно, да љуби поснажно, да љуби несебично, без страв, без резервација, без опасност дека некој ќе не повреди или нема да возврати. Се молиме, Боже, дај ни го Твоето срце, кое толку силно љубеше што прерипа ни сите бариери на себичност, на невозвратена љубов, на предавство, на понижување, какво понизување претрпе, за да покажеш љубов, за да не спасиш, за да воскреснеш, за да избавиш грешници кои се само себе јадеа и само себе отруваа со својот грев, со својата себичност, со својата омраза. Господе, дај ни љубов, те молиме, смени не, расти не во верата, спаси не од себичноста, од себецентричноста, да бидеме како Тебе, да бидеме како Павле, кој беше спремен да се фрли во било кој пекол. Беше спремен да го предаде своето спасение за другите да се спасат, ако тоа е можно. Таков живот на преданост, на љубов, таков живот на вера, Боже, ние копнееме да бидеме исто така. Промени не, спаси не од секоја темнина која уште продира во нас, секоја себичност. Да бидеме пример и да бидеме воскит на другите кои и не гледаат од страна дека навистина го љубиме Христос. И во Твоето име, Боже, се молиме и ги бараме овие работи. Амин.